Во присуство на раководители и претставници на општински институции и организации, како и граѓани од општина Виница, градоначалникот Ивица Димитров денеска даде отчет за сработеното во изминатиот двегодишен период. Откако прокоментира дека со доаѓањето на власт затекнал задолжена општина со многу, како што ги нарече, трауматични состојби, тој ги нагласи заложбите за раздолжување и консолидирање на вкупните состојби, кои по две години даваат соодветен резултат. Во својата презентација на реализирани проекти, Димитров истакна дека подеднакво внимание им е посветено на сите населени места и дека се настојувало да се создадат што подобри услови за живот на граѓаните. Непосредно по презентацијата, градоначалникот Димитров ја даде следната изјава за медиумите. Денес дадовме отчет за работењето на две години на општина Виница. Покажавме и докажавме дека знаеме како да се справиме со проблемите на граѓаните на нашата општина. Во овој период од две години реализирани се 120 проекти или на секои три дена по еден проект. Инвестициите се најголем дел од буџетот на општина Виница, меѓутоа ние како општина аплициравме и до сите фондации, до невладини организации, до UNDP, УНИЦЕФ, како и до повиците кои што ги распиша владата на Република Северна Македонија. Можам да кажам дека имаме и доста проекти кои што ги планираме во текот на следната година. Еден таков проект е реконструкција на киносалата во нашата општина. Дел од своето обраќање тој посвети и на тековните проекти, како и планирање за ова и наредната година, кои ќе се реализираат според утврдени приоритети. Во тој правец, покрај ангажирањето на општинската администрација, од исклучително значење е поддршката од централната власт, особено за капиталните и регионалните проекти.